Недостаток од медицинска опрема во детската болница Козле. Стотици пациенти дневно ја посетуваат оваа болница, а во моментов хоспитализирани се 86 деца. Причина за зголемениот број пациенти е загадениот воздух. Болницата Козле, односно Институтот за белодробни заболувања, денеска доби два нови апарати. Директорот на болницата истакна дека веќе подолго време се соочува со дефицит на медицински сестри. Андоновски очекува овој проблем наскоро да биде решен. Овој институт постојано има потреба од апаратура нова, бидејќи знаеме дека медицината оди напред, со тоа оди технологијата напред, со тоа оди подобрувањето и квалитетот на диагностиката кај сите овие мали пациентчиња. Ние конкретно во институтот имаме потреба и од друга апаратура, која што се надеваме дека пријателите на оваа болница на некој начин ќе ни помогнат. Веќе долго време градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов ги повторува краткорочните мерки кои треба да се преземат против енормното загадување. Прашан за спроведувањето на овие мерки, Шилегов рече дека дефинитивно треба да се промени концептот на затоплување на куќите во Скопје. Според него тоа е главен фактор за загадувањето и додава дека наскоро ќе започне процедура за гасификација. Очекуваме дека оваа година ќе започнеме со гасификацијата на градот во деловите кои што не се фатени од централното грејење и ќе ги изголемиме и енергетската ефикасност на објектите, барем оние што се под градот Скопје. Знаете дека најави веќе сите средни училишта. Едноставно тоа не е борба која што може да биде завршена преку ден. Меѓутоа е борба во која што веќе восстановената или утврдената стратегија од моја страна како градоначалник заедно во соработка со другите институции ја започнуваме да имплементираме и очекуваме на среден рок дека Скопје веќе нема да биде загаден град. Новата медицинска опрема со која е снабден Институтот за белодробни заболувања служи како монитор за контрола на одредени параметри со кои треба да се контролираат децата со тешки болести, исто така и ЕКГ, при што во самата опрема има дел за дијагностицирање. Оваа опрема беше донација од град Скопје во соработка со Телеком Македонија. Средствата со кои е купена оваа опрема се од заштедените пари кои беа предвидени за новогодишната прослава.